Владата на СДСМ со програмата за финансиска подршка 2017 година обезбеди дополнителна субвенция од 18.000 денари за хектар површина со ориз. Дополнителна субвенција на веќе постоечката. Оваа субвенција се однесува токму на оваа реколта за која што од ВМРО ДПМН неосновано реагираат. Со ваквото значително зголемување на субвенцијата, владата на Република Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија, покажува колку ни е важна оваа култура. Освен зголемувањето на субвенцијата, работиме на обезбедување непречен пласман на оризот, но и на изнаоѓање нови пазари. Што се однесува до зелената нафта, измените на Законот за земјоделство и рурален развој се веќе готови. Земјоделците годинава ќе имаат поевтина нафта, со што значително ќе им се намалат трошоците за производство. Очигледно е дека Мицкоски и Јорданов одбиваат да се спротивстават на добро познатите политики на деструкција и напади што нивната партија ги прави исклучиво заради лични и едностранни партиски интереси. Пред да почне да шири лажни вести, ВМРО ДПМН да ги следи медиумите и јавноста, така ќе дознае за сите реформи во земјоделството кои што го остави опустошено.